се одигра првото коло од првенството во Суперлигата на Македонија во пинг-понг. Двете штипски екипи на почетокот се покажа во најдобро светло. Екипата на Студент УГД со максимален резултат 5-0 ја совлада екипата на Младост 96 од Прилеп. Исто така со победа се закити и екипата на Шампиони ФАС, совладувајќи го Радовиш со резултат 5-1.